Прво послание на апостол Јован, прва глава. Она што беше од почетокот, она што го чувме, она што со очите свои го видовме, што го разгледавме и што рацете наши го опипаа, за словото на животот. И животот се јави, и видовме и сведочиме, и ви го навестуваме вечниот живот кој беше во Отецот и нам ни се јави. Она што го видовме и го чувме, тоа ви го навестуваме, та и вие да имате заедништво со нас, а нашето заедништво е со Отецот и неговиот Син Исус Христос. Тоа ви го пишуваме за да биде радоста наша потполна. А известувањето пак што го чувме од него и вам ви го предаваме, а тоа дека Бог е светлина и во него нема никаква темнина. Ако речеме дека со него имаме заедништво, а одиме во темнина, тогаш лажеме и не постапуваме според вистината. А ако пак во светлина одиме, како што е тој самиот во светлина, тоа значи дека ние еден со друг имаме заедништво. И крвта на Исус Христос, неговиот Син, не очистува од секаков грев. Ако кажеме дека немаме грев, се лажеме сами себе и вистината не е во нас. Ако ги исповедаме гревовите свои, тој е верен и праведен, за да ни ги прости гревовите и да не очисти од секаква неправда. Ако пак речеме дека не сме згрешиле, него го правиме лажливец и словото негово не е во нас.